Го отворивме домот на и срцето за семејството Орловскаја од Украина. Ова се зборовите на собственикот на хотелот од Струга, во кој веќе недела дена бесплатно престојуваат Марија, Владимир и нивните пет деца. Алберт Хани вели дека меѓу неговото семејство и украинците се родила неверојатна хемија уште на зум средбата, кога случајно се нашле и се договориле да им бидат безбедно за солниште. Откако пристигнале во Струга, двете фамилии функционираат како едно огромно семејство. Меѓу себе си ги учат навиките, традициите, верата и разменуваат животни лекции, но држат лекции на сите други за срдечноста и несебичната гостопримливост. Тоа значеше дека не само ќе отвориме куќа, дека ќе го отвориме срцето, ќе го отвориме паметот, па и секако ќе ги поддржиме и финансиски колку што можеме да се чувствуваат се овде како дома, да се чувствуваат како дел од нашето семејство, нашата куќа и заедно денеска, ето, славиме диверзитет, денеска разговараме за различни култури меѓу заедниците таму во Украина, па и овде. Гостопримството, тоа е наша вредност и тие треба да ги зачуваме како нешто заедничко. Марија и Владимир во земјава пристигнала само со облеката која ја носат на нив. Семејството Хани им помага и финансиски, но постојано пристигнува помош и од хуманите граѓани од целиот регион, кој ги има во голем број. Не смееме да профитираме на нивната мака, вели стружанецот. Ние сме за сега спремни да ги поддржиме колку што можеме финансиски, меѓутоа добро дојдени се секако и помошта што ја веќе ја добиваме од сограѓаните од тука, од Струга, па и од околината во Охрид, Битола, Скопје и така натаму. За спокојот кој сега го чувствуваат после долгите непреспиени ноки и стравот, раскажува и Владимир. Тој вели дека е воодушевен од љубезноста и хуманитарноста на македонците. Многу фини и љубезни се луѓето овде. Семејството Хани кои не примија дома и сите кои постојано прашуваат дали ни треба нешто или ни носат храна, облека, пелени, прават се да се чувствуваме како дома. Ние имаме пари за уште некој период. Спремни сме и да заработуваме чесно. Би работеле било што, но не знаеме што понатаму, што ќе се случи со нашиот дом, нашите стари животи во татковината. Тоа ни паѓа многу тешко. Бројот на семејства од Украина кои се засолнуваат во нашата земја од ден во ден е се поголем. Од Црвениот крст апелираат луѓето веднаш да се пријават во нивните служби за да бидат вметнати во списокот за донации и да добијат помош, но и здравствена нега доколку е тоа потребно.